Невероятно. И личното е важно исто за колко ще е надворешното посетата създава един склоп на движение понатам. Абсолютно, личните вредности допринесуват во тие пък по-масовните, по-интегралните вредности, секако. Кажете ми, кон што се стремевте, те кога бевте млад, кога го почнувавте патот на уметноста и колко тие вредности ви се променила до сега? Секој што сакал да бидам сликар. Значи, сликар некако, што знам, беше и така. Ајде да кажеме, мислам дека поседува свој, оно што ќе кажа, вроден талент, нали, една така определено за тоа. И во моје време, па една од главните забави од детството беше цртање. Тоа немаше многу други забави, немаше ни компјутерски игри, имаше овие улични игри, нормално. Али и на улица се доста цртеше. Дали со креда, дали со шајка и така натака. Значи, после постојат ја приказките за познатите уметници. Јас, татко ми е сликар. Имав можност доста и да читам, да гледам, да слуштам од тоа. Значи, имав една идеја, сакам да бидам сликар и останав во, како што се вика, на таа патека, сликарската патека. Мојата амбиција да направам слика. Тоа е убаво. Кога се има или некоја желба која понатаму ќе може да се исполни во животот. Апсолутно, да. Кажете ми, во овие 10 години, еве додека работевте на вашиот нов циклус, на тие месечеви приказни, кој беше вашиот двигател да ве поттикнува да работите понатаму? Силата на уметност, или веројатно е во емоцијата, во фантазијата, во интуицијата, нали? Тука се и другите сознанија, иначе имам доста убава подкрепа, што се вика, во кругот на семејството, секако од мојата сопруга тука, која ми е така присутна со мене цело време. Во било кој план, како модел, како муза, како глумица, манекенка, жена и така натака, во сите незини улоги, а помагај со некој свој совет, нали? Добро, вие сте и ментор на многу млади уметници, неле? Учител, а како ги ја пренесувате својата љубов кон уметноста кон тие млади уметници? Да, јас работам како професор на факултетот за ликовни уметности. Тоа се 4-годишни студии, доста кратки, се обидуваме да пренесеме. Можете да го пренесете само она што го знаете. Значи, она што не го знаете не може да го пренесете, меѓутоа затоа во денешно време на помош имаме доста литература, па тука е интернетот. Така да, покрај конкретните сознанија што ги пренесуваме, она другото што можеме да го направиме е одредено насочување. Насочување во одреден правец, значи, вие сте скоро како е да би да го обсервирате студентот, како е да би тренер. Па мислите дека му треба уште ова, му треба уште она, па ќе го насочите, па ако се погоди патеката добро, тоа е во ред, тој сам ќе прибира после материјали други, ако не, онда ќе го пренасочите уште еднашка. Тоа е затоа што има многу талкања, многу лутања во и многу отворени можности во денешното време. Добро, кој е вашиот предизвик еве сега? Дали ќе продолжите да работите повторно на нешто ново или малку ќе се опуштите додека ги наблюдуваат вашата наука? А не, јас имам потреба да сликам, да цртам, нали? И овај, таа потреба ми ја дава и животната енергија, и животното здравје ми го дава, ми се чини. Без тоа не би можел, сега сум малку повеќе сконцентриран, да речеме, на промотивниот дел на собствената изложба, со која цел сум и тука, кај вас, како гостин, меѓутоа тоа набрзо ќе помине. Нали, ќе поминат првите денови. И очекувам веќе наскоро да се вратам во своето ателје или на терен некаде во природа, каде што ќе можам да работам. Ќе може ли да ни опишате еве како работите на една слика? Каков е процесот? Процесот, па, има многу различни процеси, знаете што. Процесот може да биде и многу едноставен, ќе се загледате во, да кажеме, некоја флека. Флека боја или флека, може да биде некоја рѓа или флека, или во филџан кафе ќе се загледате, ќе откриете некоја слика. Таму има многу слики. Значи, од тие многу слики некоја
е поблиску до вас. Може да биде тој првиот чекор и почнувате да работите. Или едноставно почнувате со одредени неколку потези, по дали е бела подлога или црна подлога, па реагирате на тој запис што сте го направиле. Е, сега понатака, во процесот на работа, значи, кога почнува да се бојуваат одредени содржини или сили или енергии, често пати се случува да побарам и модел. Значи, конкретен модел, нешто што би го гледал природата, да ми даде некој автентичен податок што можам да го искористам и да го преведам во еден ликовен јазик. За на крај да дојдам до, што би се рекло, една слика, која што може да се случи во текот на работата да добие повеќе лица. Али на крај мора да биде едно. Самите кажувате дека кога работите, нели, имате повеќе слоја во сликите, да. Тоа една не е така како што изгледа внатре, има многу повеќе. Да. Дали има некоја нишка ева што ги поврзува не само сите тие слоеви, туку нели и сите слики, дали има нешто заедничко во сето тоа? Па, токму овие слики што се изложени на оваа изложба и воедно, значи, Министерството за култура финансираше по повод во овој мој јубилеј една обимна книга за наши прилики обимна, нали? Под наслов месечеви приказни, сите репродуцирани дела таму, што се опфатени во тоа дело, се под тој наслов месечеви приказни. И тоа е тоа. Значи, во моје време имаше месечина, како што има и сега, али повеќе се гледаше месечина, па немаше телевизија и се раскажуваа повеќе приказни. Ви благодарам за вашето присуство. Се надевам дека повторно ќе разговараме на некоја друга тема, поврзана со уметноста секако, за она што ќе го отворите понатаму. Благодарам, ми беше драго. Поздрав до вас. Пријатен ден. Пријатно.